Со усвоената резолуција ни давате дополнителен поттик за понатамошно интензивирање на реформската агенда во сите сфери на нашето општество. Сега останува следниот чекор, уставните измени, кои ќе се најдат пред нашето собрание и нашите 120 пратеници. Очекувам дека тие ќе покажат државничко однесување, ќе бидат на ниво на задачата и ќе донесат одлука со која ќе се овозможи подобра иднина за нас, за идните генерации и за нашите деца. Пратениците се пред се претставници на граѓаните, а граѓаните сакаат да живеат во Европска Унија. Сакаат Северна Македонија да е полноправна членка на Европската Унија. ЕУ е наша единствена цел. А подобар договор од овој пред нас нема, ниту некој може да обезбеди. И токму затоа овој трасиран пат до Европската Унија, иако нема да е лесен, мора да се изоди. Ние мораме да ја исполниме стратешката цел на која сме се обврзале пред 30 години, полноправно членство во Европската Унија. Herr Bundeskanzler, eine Frage. Не, тоа е јасно договорено и треба така да биде. Пристапен процес според постапките кои се управуваат од ЕУ, тоа се работи кои се веќе напишани на хартија и не треба да дојдат други што се однесува до билатералната состојба. За тоа стојам јас, гарантирам.